Сообраќајниот метеж не се решава со привремени монтажи, туку со план, визија и решенија. Истата оваа монтажна гаража ќе биде дислоцирана и пренесена таму каде што таков тип на гаражи се потребни. Во програмата „Најдоброто за Куманово“ предвидени се три вистински катни гаражи со над 1000 паркинг места, кои им се неопходни на граѓаните за непречено движење низ најпрометните улици. Се обврзувам паркингот за жителите кои живеат тука да биде бесплатен, а една од катните гаражи кои ги предвидуваме ќе биде подземна катна гаража со 700 паркинг места, со што уличките од овој дел ќе бидат затворени само за жителите. Вашиот глас на 31-ви значи глас за бесплатен паркинг во центарот на градот. Во центарот на градот се сконцентрирани и повеќе стамбени објекти, дел од нив се нови, но поголемиот дел се постари згради, изградени уште во минатиот век. Истите со истрошени фасади и оставаат грда слика на центарот на градот. За таа цел предвидуваме санација и обновување во енергетски фасади на стамбените објекти на улиците Народна револуција, Среќко Пужаљка, Ленинова, Тодор Велков, плоштад Маршал Тито. Заедно со спојување на двата плоштада во едно модерно градско шеталиште, градот Куманово ќе добие еден европски и модерен плоштад. Значајно е да се потенцира и дека за општина Куманово е предвиден таканаречен кол центар, каде секој граѓанин ќе може со еден телефонски број веднаш да знае каде треба и што треба комуналните претпријатија да реагираат.